овие компаративни податоци што ги имаме за Густер ми е интересен случај, таму во 2002 година пописот имало 29 практично 23.000 жители, сега има 21. Не, се извинувам, во Густер има 81.000, сега има 59. Големо намалување. Дали причина за ова е иселувањето да, или повторно територијалната... Може да е територијалната организација. Велам, не знам само дали е бројката за 2002 од сегашната, границите на сегашната општина Гостивар, меѓутоа како год е, имаме секаде намалување на населението. Секаде. Не спорно. Например, вие, пошто водите еве статистика и за колку проценти од населението е вработено, каде е вработено, степен на образование, дали е пример во општините каде што има поголема невработеност, да има поголемо оцелување? Или друга Јас мислам обратно. Зошто? Па, ако се иселуваат претежно младите луѓе, они кои што се работат способни луѓе, во тие општини има недостаток на работна сила. Значи, нема кој да работи, нема кој да се ангажира за работа, а не вишок, што значи невработеност. Значи, обратно пропорционална е овдека логиката, заради тоа што не се иселуваат возрастни луѓе, се иселуваат младите луѓе, бараќи подобри услови за живот, подобра работа, повеќе финанси. И други, нали, подобро образование, услови, по квалитетно здравство и така натак. Така да се ствара дупка во работната сила. Побарувачката е многу поголема отколку понудат. А тоа зашто има невработеност во тие општини? Па дали баш има само таму? Таму треба се погледнат убаво податоците за невработеност по општини, па да со колку ни бројки се гледа. На интересен податок кој што денеска беше соопштен за тие 207 места каде што веќе немаат жители. Да. Што ќе се случува со овие места? Претпоставувам дека тие се села некои претежно планински, дали тие ќе се избришат од мапата на државата како места каде што се живи? Што статистички со овие податоци што се случува со овие места? Таму нема население, меѓутоа не може туку така да ги избришеме од списокот на населени места, од регистрот на населени места. Дали повторно статистички ќе бидат третирани на кој било начин воедино? Апсолутно. Значи таму можеби нема население, меѓутоа има имоти кои што се во нечија собственост, кои што треба да кои се нели имаат одредена документација која што треба да гласи на тоа населено место и така натака. Значи не можете вие туку така да кажете ајде ова нема луѓе, ќе го избришеме ова населено место. Значи сепак имате имотни побарувања, имате собственост и така натака, која што е друг фактор. Тоа значи, не е така едноставен процес. Добро, рете да ве прашам, баш ја бев на емисија пред околу еден месец, еден господин тука гостуваше од бугарските здруженија во Македонија и тој кажуваше дека дел од бугарите во Македонија имале проблеми да се попишат како бугари, дури се жалеле, ми кажа ка вас дека има тој писмен доказ. Дали сте добиле вие некоја таква жалба, поплака, преставка, како и да се терминолошки да се нарекота? Апсолутно не. Имаше неколку инцидентни случаи во текот на попишувањето, каде што попишувачот не прашувал за етничка припадност, веднаш реагиравме во таквите случаи, ама тоа нема врска со овој случај. Тој попишувач беше или попишувачка се едно отстранет и таму го повторив непопишувањето на начин како што требаше се спроведе. И тие беа неколку инцидентни случаи, занемарливо малку, и велам реагиравме веднаш и го повторивме целото попишување. Никому не било скратено правето да се изјасни. Значи тука е чиста работата. Апсолутно не. 3500 луѓе се изјасни. Не може да прифатам никогаш дека е тоа така и особено сега некада го кажува тоа 6 месеци после пописот да тврди дека таква некоја работа која што никој не може да докаже. Добро, од кои региони највеќе се оцелуваат луѓето? Кој ќе се земат сите резултати кои што ги објавивте денес? Може ли некој патерн да се фати? Значи тоа треба да биде предмет на една малку подлабока анализа. Не е тоа така едноставно, се денес кога објавивме резултати, веднаш сите анализа се направат. Да треба се види, меѓутоа мислам дека секаде има проблем. Треба да го гледаме така, да ја гледаме работата. Не мора значи дури ако некој во некој општина расте населението дека тоа е резултат на примерно доселување. Може да ако е старостната структура таква да има повеќе младо население, значи поголем наталитет, и обратно, кога е старо население, нема кој да раѓа, може само да се намалува бројот на жители и слично. Значи, сепак е малку посложена анализа, која што треба да даде добар, конкретен одговор, која е причината. Значи, претпоставувам дека и сега ова пак беше прв сет на резултати кои што ги објавивте. Како ви е планот за во иднина?
кои ќе бидат следните што ќе ја објавит и дали со тие податоци ќе можат да се направат овие анализи за кои што сега ве прашувам? Апсолутно, апсолутно. Значи, и овој сет на податоци содржи доста информации. Следен сет треба да издадеме не одеднаш, значи суксесивно до крајот на април, на следниот месец, па уште еден сет на податоци до крајот на јуни, со тоа што до крајот на годината ќе треба да издадеме податоци, ние ги нарекуваме на грид основа, тоа е на километар квадратен. Тоа се претежно визуелни податоци на карти, на мапи, кај што се покажува густината на средност, густината на станови или домакинство и слично. И е малку потежок процес за подготовка и слично, затоа е тоа до крајот на годината, меѓутоа некаде до летото верувам дека ќе ги објавиме сите податоци. У Македонија според овие податоци има повеќе мажи од жени? Да, ништо чудно. Ништо чудно за прв пат. Во пописите. Што значи тоа во науката, се ја кажам, кога во една држава има повеќе мажи од жени? Дека населението старее. Како населението старее, жените за среќа или за жал, се зависи од која перспектива се гледа, нели? Имаат секаде во светот подолг животен век и тоа помеѓу 5 и 10, па некаде дури и 15 години се разликува со она очекувано трајање живот кај мажите. Се поотпорни од нас во тој дел и каде што е постаро, по возрастно населението, таа разлика е во секогаш во интерес на жените. Како беше минатиот попис во ова? Беа поголем број мажите, сосема близки беа бројките и сега не се многу разликуваат, меѓутоа е во корист на жените. Онаму па каде што е помладо население, по некој си непишано демографско правило, никој не може да докаже зошто е тоа така, некој генетски се тие работи. Секогаш кога имаме поголем број на раѓања, повеќе се раѓаат машки деца отколку женски деца. И каде што имаме изразено машко младо население, тогаш мажите се побројни, машките лица. Како населението постаро, доминираат женското население. Добро, тоа е уште еден доказ за тоа што говоруваме дека не само што граѓаните на Македонија се иселуваат голем број, меѓутоа и вкупно населението старе. Дали сега спробувам цело време да направам некако споредби со другите земји за да можат гледачите да имат едно чувство каде сме ние. Дали е таков случај во околните земји? Вие контактирате со вашите колеги, претпоставувам дека ги има. За жал да. За жал да, не само во околните земји, зашто тоа е сега тоа е процес. Значи, старењето... За вака комбинација и пат на наталитетот и миграцијата, иселувањето. Така. Сите земји во регионот го имат проблем со иселувањето. Нема земја која што не се среќава со таков проблем, особено сега во последните, речеме, ова време кога комуникациите станаа многу едноставни, кога патувањето веќе е едноставна работа, брзо има доста можности и ефтино да се патува да се стигне. Каде што луѓето бараат нови предизвици, не мора секогаш само повеќе да се заработи, примерно сакам да одам да работам на некој друго место, него и некои други предизвици се само докажуваат или било што. Значи тоа е светски тренд. Дури и најбогатите земји имаат проблем исто така со иселување, имаат и многу доселување. За разлика од кај нас. Може ли ми да тоа е разликата само. Да, се спореба да речеме со земјиве да речеме во регионот, пошто знаеме дека тие се оцелуваат тука Бугарија, Руманија. Дали ние како стоиме на таа скала процентот на население кој што ни се оцелило е поголем или помало од овие земји во регионот? Еве и за Србија да речеме, Црна Гора. Па во овој момент не можеме да кажеме конкретно. Дека имаме исти проблем, имаме сите исти проблем. Дали е поинтензивен или помалку интензивен процесот, не можеме да кажеме бидејќи ние први објавивме податоци од пописот. Бугарија и Хрватска спроведува попис паралелно со нас, меѓутоа уште не ги имаат објавено податоците. Кога би требало да ги објават? Не знам точно, не можам да ви одговорам конкретно. Работат, колку што знам, на обработката на материјал, пописен материјал. Тогаш ќе можеме да видиме. Другите земји уште ќе прават, немаат ни направено попис, ќе прават оваа година попис. Кога ќе ги имаме податоците, ќе може да разговараме со конкретни. Меѓутоа, знаете што, не зависи само по бројка. Ако имате маса од 10 милиони население, 100 000 не е голем број. Ама ако имате маса од помалку 2 милиона, 100 000 е како голем број, ме разбирате. Тоа е голем дел од таа популација. Така да, тоа и овие заклучоци не можеме и не смееме тек така на брзина да ги носиме, сепак треба малку поубаво да се изанализираат работите. Зашто денеска на пресконференцијата, еве, според законот го цитиравме дека се бројат резиденти, дека се попишува резидентното население, зашто првен беше објавена вкупната бројка, каде што и нерезидентното, кое што вие малце направи забуна кај граѓаните. Ако ја погледате и методологијата и законот, велиме че имаме податоци за три категории. Па викаме вкупно попишано, кое што е еднакво на вкупното резидентно и вкупното нерезидентно население.
Тоа беше причината. Во вкупното население. Тоа беше единствената причина. Влегува и нерезидентно население, меѓутоа утврди дека нерезидентното население не е опфатено како што треба целосно. Со овој да. Не е целосно, да. Но затоа дека податоци има непотврдени дека во Австралија, да речеме, дека бројот на македонци кои што се предпоставува дека таму живеат дека само 5% се попишале. Добро, не би сакал да коментирам со проценти бидејќи треба да знаеме прво колку е населението во Австралија, односно колку наши државјани, да не забораваме, не луѓе кои што потекнуваат од Македонија, туку колку наши државјани. Тоа е клучно. Сега таму има втори, трета генерација. Така, во секој тој случај. Меѓутоа, факт е дека ние не го фатиме целото наше население кое што е надвор државата и нити пак можевме тоа, нити гајавме илузија дека тоа ќе се случи. Ако ги земете по имате ли помош од некоја институција, не знам, агенција за иселеништво? Не, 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 вие можете да добиете бројка колку, колкава е бројката на наши државјани кои се не се во државата, кои се надвор. Ние тоа не знаете каде се, не знаете кога отишле и слично. Тоа е еден од проблемите. Не, значи вие знаете бројката, ние не велиме, знаете податоците за истите детали. Ние викаме вкупно попишано, значи толку сме попишале, толку сме офатиле таа групната категорија. Така да не ги земаме онака на брзина бројките, сепак треба внимателно да гледаме и насловот на да, во ред, ама еве, сега најнормално човечко прашање, ако знаеме дека не се целосни податоците за вкупно население, зашто ќе служат на попишано, вкупно попишано население? Тие се целосни, толку сме попишани. Еве, за нерезиденти, да ќе видиме. Чуму ви се тие податоци, на кој зашто ќе му треба точно? Ме препрачав и на почетокот на емисијата, кога немаме реална бројка, значи се попишале тие кои што се... Точно, 260.000, податоци за 260.000 лица е одличен пример, врзо основа на кој што вие можете да изанализирате добро, да ги видите, да се огледате и да добијате информации. Прво, повторам още нешто, каде се тие текови, во кои временски периоди се случувале, какви би били интензитетите во различни временски периоди на иселувањето, во кои правци, зошто на крајот, причината да откриете, зошто луѓето одат надвор од државата и слично. Лесно е да нагаѓаме, не да кажеме за подобра работа, ама дали така? Значи, сепак, тие заклучувања треба да ги правиме на анализи. Овие податоци ги ви дадат, може да анализирате, тоа сакам да кажам. И да креирате политики. Не беше целта да ги избориме сите кои се надвор. Тие кои се бидат дел од пописите во земјите кои се наоѓаат. Меѓутоа, целта е да видиме што можеме повеќе информација да собереме, за да имаме одредени согледувања, сознанија врз основа на кои треба да се креираат утре политики во насока да ги да го намалиме бројот на иселувањето или да, дај Боже, зашто не да привлекуваме се враќаат назад тие кои се. Дали има пример за таква обратна миграција? Има многу чести примери во светот. Има. Не во светот, кај нас. Па за жал се уште не, значи се уште не имаме проблем со иселувањето да имавме добри политики, ќе беше многу помало овој проблем. Да, директор, од кои држави нашата диаспора таму имаше најголем одзив и се одзва на вашата па вашата лажам најмногу одзив во Швајцарија. Не ги имам гледано сега бидејќи од два извора на овие информации имавме основно само попишувањето кој што беше преку апликацијата и врз основа на изјавите на блиските членови на семејството кои што дава податоци за лица, блиски лица кои што се надвор. Треба да ги согледаме сите овие податоци, па да одговориме, мислам дека Швајцарија и Германија после тоа. Добро, ќе се служиме дека овој попис беше одржан во навистина сложени, да речеме, епидемиолошки услови во екот на пандемијата. Бевте често напаѓани дека вие со инсистирањето да се спроведе попис точно токму во септември, кога беше екот на пандемијата, дека практично тоа ќе биде причина за експлозија на заразата. Тоа не се случи, меѓутоа колку луѓе навистина се уплаши и се одвратија од намерата да се попишат. Па, како се справивте со пандемијата? Колку мислите дека ви влијаеше врз успешноста на процесот? Па, веројатно, една од причините за оваа бројка на неопатени лица е и стравот од пандемијата, стравот од ширењето на пандемијата. Доста луѓе не сака да отворат врата токму заради тоа. Не за да тоа сака да го бойкотираат пописот од некакви политички поводи или слично, туку плашејќи се да не се случи нешто еве да се шири таа пандемија. И тоа самите кажате немавне експлозија. Јас не знам, немам никаква информација дека некој од нашите попишувачи влијал да некаде некој лице се разболи. Колку што јас знам, само 11 попишувачи се заразија од ковид. Од колку вкупно? Од некаде околу 4000.
Заедно со се инструкторите 4500 лица, што е никаква бројка. И дали ти лица се заразија дека попишува, или, не знам, приквеча се едно ваќе у кафана, каја што, најаме, лето беше масовно се одеше по такви работи. И, така да, само 11 попишуваше, ништо поре. Имаше и хакерски напади, дали се откривте, кој што ја го успорува работата на попишувачите и таата апликација фамозна, дали се дозна, дали дознавте од каде се овие хакерски немам напади? Информација. Немам информација и тоа е многу тешко да го дознаете. Мислам, нека практично и невозможно се дозне. Јас немам информација, дека има некакви сознанија. Дали тоа беше единствениот проблем што ги имавте со таа апликација, бидејќи неколку денови процесот беше во застој, да речем? Не беше само тоа, да, откривне на почетокот некој технички проблем. Меѓутоа, интервениравне и навистина брзо го решивне и после продолжи да функционира сосема нормално апликацијата. Ова беше дополнителен проблем. Имаш една идеја, сега малце ќе ве вратам, за спроведување на попис без етничка припатност. Некој беше за, некој беше против. Дали има примери на држави каде што ова се прави? Јас мислам дека, барем во Европа, единствените држави кои што ги вклучуваат етничката припадност е балканските држави. Како нас ни е тоа неважно тука да се преброиме? Не знам друг случај во Европа дека некој вклучува и ова прашање. Тоа е белег кој што е незадолжителен. Значи, во препораките на Обединетите нации, он е клучен документ врз основа на кој што се прави попис, имате одредени белези кои што се задолжителни. Тие ги нарекуваат главни или core topics. И спорени или незадолжителни белези, кај што земјата може да одлучи да ги вклучи, а не мора. Така да ова се белези во тие незадолжителни и земјата оценува дали ќе ги вклучи или не. Да, јас го дадов тој предлог да не вклучиме етничка припадност уште пред повеќе од 4 години, меѓутоа јавноста реагираше поинаку и систираше да се вклучи овој белег и го вклучивме. 2002 година пописот беше по традиционален, да речеме, метод направен, рачно се внесуваа податоците. Сега имаме комбиниран некој хибриден модем и дигитално и аналогно попишување. Не, комбинират не подразбира технологијата. Комбинират подразбира и собирање податоци на терен и користење на податоци од регистри. Затоа се вика комбиниран. Корет. А технологијата, еве, многу земји исто направија попис користејќи технологија, ама по традиционалниот метод. Значи, не е технологијата тоа што го прави методот комбиниран, туку можноста да користите и податоци со собирање на терен, и податоци со регистри. Голем број држави немаат попис, не спроведуваат попис на ваков начин, односно тој е целосно дигитализиран. Граѓаните воопшто не знаат дека се прави попис еднаш на неколку години во Словенија, ќе ја споменам, кое што одеднаш во медиумите само ќе се појави вест дека е спроведен попис и дека ќе ги објават резултатите. Така ли, вистина ли е таков процесот се да се направи дигитално? Словенци дури не објавуваат дека прават попис, просто на 3 месеци објавуваат податоци на населението. Значи, не на 10 години, туку секој 3 месеци квартално. Што е проблемот тога? Зашто ние тоа не можеме да го направиме? А ние би биле првите кои што, ако имаме таква можност, да би ја употребиле. Дефинитивно, да го... Што ни фали? Изкушиме... Технологија, луѓе? Не, ни фали прво обука... адресен регистр. Значи, клучната работа, за да можете да спроведете попис со користење на ваков метод, да имате квалитетно, добар ажурен адресен регистр. Ние се уште го немаме. Колку што ја знам сигурно, просто работиме заедно и дело тоа во користење што го има сработено лако, дека е во подготовка. За жал, нема имплементација на терен и оно што е клучно после тој ги да се изработи, да го имаме тој адресен регистр, секој граѓанин треба да си ги ажурира своите лични документи согласно тој адресен регистр. Дали ова е првиот чекор за војнина да имаме таков попис? Еком целосно електронски? Клучниот чекор. Се надевам дека тоа ќе се случи и дека следниот попис ќе биде навистина исклучиво базиран на регистри. Колку вие податоци сега што ги собравте се важни за државата? Ја спомена веќе, вие како Државен завод за статистика водите статистички податоци за многу работи.
Чув некој рече дека без статистички податоци е како една држава да ја замислиме дека е пациент на човек и дека треба да го излечиме, а не можеме да му измериме температура, притисок, сатурација, односно ги немаме основните податоци со кои што ќе можеме да детектираме точно, прецизно и научно какви се проблемите определена држава и какви политики да се креираат. Како функционира до сега институциите без овие податоци? 20 години. Да, мислам дека давате многу добар пример со ова медицината. Значи, клучната работа за да знаете, да донесете некаква одлука, некаква мерка, прво треба да направите диагноза на состојбата. Таа диагноза не може да направите ако немате информација. Тоа е клучното за да и лекарот препише одредена терапија, мора да постави диагноза. Диагнозата треба да ја постави на одредени факти. Велите да измерите температура, да, некои други испитувања, така на така, не сум лекар, не знам што све може да во тој дел спаѓа, меѓутоа мора, така, значи, истото е и во економијата, истото е и во креирањето на политиките на државата, истото е и во креирањето на образовните политики, истото е и во креирањето на здравствените политики, и сите политики на развој во сите сфери на општеството. Вие мора да имате подлога, информација врз основа на што ќе поставите диагноза, каква не е состојбата, да поставите цел, што сакаме да постигнеме, и да го најдете методот, начинот како тоа го направите. Добро, зошто граѓаните не знаат доволно, барем според коментарите што ги читаме, зашто се многу важни овие податоци? Кај нас сите гледат за тоа само етничката припадност, што и е за разбирање за тоа како се водат политиките кај нас. Меѓутоа, зашто не се доволно информирани за овие работи? Па веројатно сум имат на многу нешто. Многу пати сме зборували со, да речеме, со политичари од странство, кои што просто име не замислио како може во една држава, членка на НАТО, аспирант за Европската Унија, две децени да нема попис и горе-доле сите да се во ред со тоа. Па не би се согласил со вас дека се сите во ред, напротив, да беа во ред, можеби немаше ни попис, нели? Сепак одлуката ја носи парламентот за попис, односно со носењето на законот. Значи ако беше така немаше да има одлука. Втора работа, прашете ги нашите стопанственици. Тие ќе ви кажат најдобро, одговор ќе ви дадат колку не значат податоците и како успеавале да обстанат без овие клучни информации. Значи многу е тешко, многу е тешко. Често е можно да се носат погрешни одлуки, погрешно да се лоцираат средства, што значи да се потрошат без потреба, или да не се лоцираат таму кај што навистина се потребни. Се надевам дека еве, од сега натаму, многу поедноставно ќе биде на сите тие кои што ќе треба тоа да го прават, бидејќи ќе имаат доволен фонд на информации. За прв пат, ако не се лажам, овој попис има и религиска припадност. Не. Не е прв пат? Не. Добро, што ви покажуваат тие? Дали граѓаните на Македонија се помалци или повеќе верници од пред 20 години, имајќи го предвид според нема истин, некој посебно големи. Затоа што гледаме сега барем во Европа, во Западна Европа, бројот на луѓе кои се религиозни се намалува. Кај нас како се движат овие процеси? Не гледав, не стигнав, нема време да ги гледам овие показатели, мислам дека нема тука некој значајни поместување ако не се лажам. Ни тоа не е гледав овие бројки, навистина не е гледав. Да, имаш интересна бројка дека бројот на будисти е поголем од бројот на атеисти во Македонија. Повеќе граѓани како будисти се покажа. Само заклучувам, не е ова прашање. А не, можно е, од кај да знаеме. Можно е, не знам. Добро. Можно е некој несериозно да одговара на тие прашања, не можете му промените исказот секако. Податоците за веродостојноста на истите треба ще да ги скрстите и да ги споредите со 8 бази на податоци, државни податоци, бази на податоци. Во каква состојба се тие, како ви покажа, што ви покажа попишот, релевантни се да се провери вистинутоста на попишаните информации? Значи, тие бази на податоци не ги користат само за проверка на податоците, туку ги користат и за време на самото теренско попишување, што значи дека нивната проверка ја правевме многу пред почнувањето на пописот. Да, на почетокот наоѓавме доста забелешки во одредени бази. Добро е што одредени информации ги има во различни бази. Какви забелешки беа тоа? Да, па на лошо ажирање, ненавремено и така натака и слично. Меѓутоа, па и добро што тргнавме во една ваква операција да се откријат аномалиите и во комуникација со тие институции да ги навистина направат тие бази подобри, што го. Тие се дигитализирани или? Да, дигитализирани. Сита. Што беше предност и за самите институции да имаат навистина првенство на нив треба тие податоци, затоа ги креираат тие бази на податоци, што еве дополнителен бенефит да имаме многу поажурни, многу поквалитетно ажурирани бази на податоци, и мислам дека тоа е уште една
придобивка од овој попис. Се разбира и кога сега кој ќе го види, се гледаат, сега тие кои што ги имаат овие податоци и многу други бази на податоци, каква употребна вредност дека може на вистина добро да се употребат, а ние покажаме со попресот дека тоа е можно, па и многу повеќе да ги користат самите тие институции кои што ги имаат, а и да внимаваат да бидат на вистина апдетирани на време, да бидат квалитетни натре со информации и слично. А правевте и проверка на вистинитоста на податоците, дали откривте дека некој може би давал лажни податоци или невистините податоци? Имало грешки секогаш. И ќе има веројатно и понатаму кога се собира на ваков начин податоци, меѓутоа проверките кои што ги може да ги направите ви даваат можност да имате на крај квалитетна информација. Односно одредени клучни прашања како што е економската активност, слично на самото време на попишување се преземаа податоци од базите, така немаше грешки. Еве еден можно да се избегне грешка. Значи никој не вика дека некој намерно ќе го греши своето занимање, па и било кој од нас да не праша дали го знаеме нашето вистинско занимање согласно тие класификации кои што ги користиме. Не зборам за инциденти, некој да сгреши со занимање, збориме за некој патерн да се фати дека некој внесувал или давал лажни податоци. Не можете да давате баш така лажни податоци. Значи тоа има повеќе системи на контрола и не е само проверката од податоците кои се во базите, тие се проверени предходно, значи тие се документирани податоци. Вие ги преземате, не ги прашувате само дали има некаква промена, евентуално бидејќи последното апдетирање пред тргнувањето на терен беше не на 5 септември, туку беше на 1 август. Не можевме да апдетираме на 5 септември и одма таа да биде база во обработката, кога почнеме со обработката, имавме апдети на 5 септември. Меѓутоа, дали за тие месец дена се случи некакви промени евентуални, ако се случили, најчесто не се случуваат, меѓутоа тогаш ја преземавме таа информација од граѓаните и правевме поинаков импут на податок. Го земавме тој кој што го добиваме како еве настанат после апдетирањето на податок. Секако, кажам, значи, доброто што не требаше да прашуваме, па после да проверуваме, туку директно го преземавме податокот, така да имавме во старт квалитетен податок. Директоре, зашто го чекавте практично предпоследниот ден од законскиот рок од 6 месеци за објавување на резултатите? Зашто и порано не ги објавите? Значи, клучната работа, кога таа обработка не е подразбира само... Сите мислат дека тоа процес ќе стигнеме на копче и готово завршение на целата работа. Ги имаме податоците, тука се, вкрстувањето трае една минута и завршува целиот процес. Не, напротив, прво треба се утврдат точноста на контингентите, значи на секој контингент поодолна. Дека тоа виделе сите, дека дигитално ги имаат внесено податоците, ќе можат едноставно да извадат анализа. Ама повеќе бази. Знаете што, за да елиминирате, примерно, некој лице кој што било вклучено во пописот и да заклучите со сигурност дека тоа не треба да биде дел од пописот, вие не можете туку така тоа го направите. Значи, мора да направите сите можни проверки за со сигурност да го кажете тоа. Или обратно, ако треба некого да вклучите кој што овие 132.000 граѓани не биле, вие мора да проверите да докажете, да знаете со сигурност дека тие луѓе се тука присутни во државата, дека функционираат, ги има, например, во базата за УЈП, дека се вработени и плаќаат данок, ги има, ако се деца во базата на Министерството за образование, дека посетуваат училиште и слично. Значи, вие не можете туку така, кажеме, готови ги собрат не бадат. Знаете како ке нас, сите со сумнеш, не сам голем дел од луѓето гледа со сумнеш на целиот процес и вела дека чекај чим му вие се земаат сега 6 месеци да ги обработуваат податците, сигурно може би нешто пробуваат како што обновинуваат денес ке некој партија да се фингираат. Пред малку спомнавме дека во исто време... Во токму од ова студио беше кажано дека господина што огледавме Доленц, дека и тој учествувал во вистачко внесување на податоците. И немаше реакција никаква. А официјална за тоа, дека тоа не е. Ако реагираме на секои такви изјави повошални, тогаш што треба се створиме ние во некој дебатен клуб или така натака. Не, апсолутно ти реагираме, ти ке реагираме на такви изјави. Неки служи на чест што ги кажуваат, кога кажуваат непроверени изјави. Како може да тврди некој така и да напаѓа лично некој кога не знае појма нема што работи тоа лице. Значи не можеме така да носиме. Господинот Доленц, сме му исклучително благодарени што на целиот овој процес на и подготовка, и спроведување и обработка на пописот материјал работеше заедно со нас, вложи огромен напор, исклучителен професионалец со огромно искуство и знаење, 40 годишно искуство, сите пописи досега во Република Словенија од 81-ва навака
учествувал, најчесто ги раководел тие процеси, така да неговото искуство не беше исклучително драгоцено, и особено што Словенија во 2002 го употреби овој комбиниран метод за пописот од 2002. Меѓутоа тогаш, бидејќи технолошкиот развој не беше баш на ова ниво, одеа со хартија. Имате ли информација тогаш со ово, токму со овој модел во 2002 година во Словенија колку имало неопфатено? 32.000, мислам дека толку беше бројано. Неопфатено? Да. Кој што импутирано, не, значи тие беа опфатени. Добро, ма тоа е значи многу помалку него. Да, ма вие во Словенија во тоа време немавте ковид, немавте бојкот, ги немавте овие проблеми, нема политички притисок во пописот. И повторно сте имале 32.000. Ме разбирате што сакам да кажам. Значи тоа е па голема бројка. Меѓутоа никој не го прави, не прави проблем за тоа. Битно е дека вие сте ги офатили тие лица, дека се тие живи и здрави, тука се функционира. Добро, не сугерира се реално што треба да покажеме нереална бројка на овако. Целта е да покажеме вистинска слика. Ако сме овдека ние 20 во студиево, сме ние 20, не можеме да бидеме 4 ни 1, така? Цела да покажеме дека сме 20. Тоа е целта на попис. Ако некого не го прикажеме заради тоа што еве по било кој основ не бил офатен во текот на теренското попишување, а имате цврст доказ дека католица постои тука е и е присутна во државата, како да не го вклучите? Морате го вклучите. Имате обврска тоа го направите. Дали ќе чекаме повторно 20 години за следен повес? Ни случајно, не ди Боже. Јас би посакал, а ако се исполнат овие услови што ги кажав премалку, да првата прилика која ќе можеме да преземеме податоци од регистри и да дадеме податоци за бројот и структурата на населението го направиме тоа, не чекајќи ги 10 години наред. Пред препораките на Обединените нации се секој 10 години. Задолжително е на 10. Задолжително. Да. А тоа. Сега да кажете дека ние до сега задолженијата на Обединените нации. Има држави што прават на 5 години попис. Има држави, еве, спомнете тие кои што можат ги користат регистрите исклучиво кога сакаат да дадат бројка за население. Така, дали еве во ред вие целотно застанувате позади овој попис, едно искрено прашање, дали ако сега може да се повтори целиот процес, да се вратиме, дали себи направили исто како што направивте, дали 100% сте уверени дека тајмингот за пописот беше добар, дали требаше може малце порано да видиме дали може. Мислам дека на почетокот на емисијата ви кажа дека тајмингот беше многу лош, меѓутоа немавме друг избор. Значи требаше да одиме во април. Ги завршивме сите изборот на попишувачи, обуката на сите учесници ја завршивме и само што требаше тргнеме се донесе одлука, бидејќи на вистина беа проблематично. Состојбата беше проблематична со ковидот. Стравот кај населението беше ужасно на високо ниво. Ние ќе имавме тек тогаш голем огромен неофат и беше добро ние прифативме одлуката да се одложи пописот. Проблемот што не можеше за октомври да се одложи, заради тоа што тогаш веќе по закон нешто што не можете да го поместите, беа локалните избори. Единствениот компромис беше септември, мораме да го прифатиме како решение компромисно, а кажувам и повторувам дека тоа беше навистина лош тајминг, во среди лето попис не се прави. Дали ви е логично прашањето дека изнуденот тајминг за овој попис треба да биде катализатор следниот да го имаме што побрзо да бидат опфатени овие 7,2% да ги имаме сите податоци за земја? Ако правиме попис со теренско препишување, април е најидеалниот период. А ако правиме попис од регистри, можеме во секој време, тоа не е толку битно. Не би можете вака некоја естимација да направите кога би се случило тоа? По правило би требало во 31 година да биде, не 31 година. Значи ние ама рековме дека нема да чекаме уште 10 години сега па. Ајде прво да ги завршиме тие домашните работи, па после ќе кажеме дали ќе чекаме или не. Прво да ги направиме предусловите да ги решиме, па после тоа ќе се каже. Меѓутоа тоа е долг период. Тоа е она што ќе мораме, нели во 31 година. А ако бидеме способни предходно извадени показатели за бројот и структурите и територијалниот распоред на населението, тогаш зошто не? Меѓутоа, да не говориме сега однапред, не сме завршиле одредени чекори, ние веќе одиме, нели, не ставаме јаговата на шлагота, ние ни тортата не сме направили. Да ги завршиме овие работи, ќе знаеме, сметаме дека тоа е многу реално остварливо и целиме кон тоа. Посекуваме, не постои статистичар на светот што не би посекол тоа да може попис да прави на таков начин. Нити да е малтретира јавноста, нити да ангажира страшно да многу ресурси. Да не сага повторно. И се, не само тоа, еве дека во најидеални услови да се спроведе ова попис. Се да тече функција. Тоа чини многу пари, многу луѓе се ангажира. Тоа е огромна организација, тоа не е така, тоа е машинерија што треба да се движи, која што треба да се контролира секој, знаете, тоа е еден огромен систем, многу запчањеци, ама кај што и еден да не функционира како што треба, веќе ги прави проблеми. Така. Дали беше ова најтешката работна задача за Апостол Симовски во неговата кариера?
Не знам дали била нетешката, меѓутоа тешка беше, ама со многу секен што успешно се заврши. И не беше само моја, за мене тешка, тоа е Апостол Симовски не направи попис, направи тимот статистика, направи тимот од попишувачи и инструктори, направи нашите граѓани кои се одлагаат. Ова е клумата на вашиот професионален ангажман, одите во пензија, останувате од ДЗС, ќе се подготвувате? Јас имам уште до пензија, меѓутоа, веројатно нема да дочекам да работам до кој ќе биде следниот попис. Имам уште неколку години до пензија, останувам тука кај би одел, тоа ми е мојата професија. Живи и здрави сме. Да, и да се надеваме дека како развиена нормална држава ќе имаме што поскоро електронски попис. Се надевам и јас. Еве уште еден бенефит од пописот, користењето на технологијата која што употребивме, овој метод на комуницирање со бази, ајде тоа можеби не толку ни треба. Ние веќе сите истражувања кои што ги проведувавме до вчера на хартија, големите анкети, сега ги спроведуваме на друг начин. Веќе хартија не користиме. Да, директоре, многу ви благодарам што бевте вечерва ексклузивно на канал 5 да ги соопштите сите овие информации. Благодарам на поканата. Да. А почитувани гледачи, ви благодариме вас и останете со програмата на канал 5.